Во фудбалска Битола веќе со денови може да се почувствува атмосферата како од најдобрите клубски денови на нашиот фудбал. Вечното дерби тропа на врата. Ел Македонико, како што тренерот на зелените Гордан Здравков го нарече најважниот натпревар во нашиот фудбал. Според битолчани, Пелистер Вардар в недела од 14 часот може да почне. И играчки и организационо, управата на фудбалскиот клуб Пелистер го подготви натпреварот, а тренерот Гордан Здравков го знае неговото значење. Како би требало да настапиме со Вардар, значи да бидеме стрпливи пред се, односно да не подлегнеме колку можеме, да кажеме, како ќе не понесе публиката, да бидеме на граница на, да бидеме агресивни, но контролирано агресивни, значи рационални, избалансирани, мислам дека тоа е начинот на кој може да се победи Вардар. А уште еднаш повторувам дека нивните резултати не мора да многу да значат, меѓутоа значат за нас и за нашите фудбалери да видат дека Вардар е ранлив, дека има доста, секако и добри и лоши страни, мислам дека и добро ги познаваме, па се надевам дека сето тоа ќе вроди со плод, односно очекуваме позитивен резултат. Неколкумина фудбалери на Пелистер го носеле и зелениот и црвено-црниот дрес. Меѓу нив е и капитенот Диме Ристевски, кој што потврдува дека ова не е обичен натпревар кој што вреди само три бода. В недела, прво коло, прв натпревар, дерби, сите знаеме, Пелистер Вардар. Дерби како дерби, ќе биде многу тежок натпревар. Тој што мисли дека нема да биде тежок се лаже. Екипата што повеќе ќе пружи машка борба долу на терено, екипата што повеќе ќе ја посакува победата, мислам дека на крајот ќе биде поблиску до победата. Битолчани се погрижија организацијата на натпреварот да биде беспрекорна и покрај најавата за доаѓање на гостински навивачи. Се подготвуваме максимално како управа на фудбалскиот клуб Пелистер да бидеме добар домаќин. Значи ги преземаме сите мерки што треба да овозможат еден квалитетен, еден добар натпревар и да бидеме еден добар домаќин, да докажеме дека можеме да организираме еден таков натпревар на големо дерби, пошто се најавени голема група на гостинските навијачи и тие ќе бидат сигурно пречекани добро во Битола и се надевам на еден добар резултат, победа на фудбалскиот клуб Пелистер и сите заедно недела после натпреварот да славиме. Последните билети по цена од 100 денари утре треба да бидат разграбани, а тревникот на стадионот Потумбегав е оптимален за големо дерби.